Одржана дебата на тема «Слободни избори за слободни граѓани и граѓанки». Целта на ваквите работни средби со работните групи е да се разговара со представници на локалната заедница кои се опфатени со овој проект, за се што ги мачи, а што е поврзано со политичката криза во нашата земја. Оваа дебата е во организација на невладината Цивил, која се бори за човековите права и слободи. Во Охрид се одржа дебата во рамки на проектот «Слободни избори за слободни граѓани и граѓанки», организирана од невладината организација Цивил. На средбата присуствуваа граѓани, представници на невладени организации и представници на политички партии. Јас сум воодушевен од оваа дебата, истакна Синиша Станковиќ, уредник на Цивил Медија. Идејата на ваквите работни средби со, како што ние ги нарекуваме, работните групи, е да се разговара со представници на локалната заедница во градовите во кои доагаме и кои се опфатени со проектот «Слободни избори за слободни граѓанки и граѓани» за сето она што ги мачи, а што е поврзано со политичката криза во Македонија. Станковиќ вели дека во моментов акцентот е ставен на изборите и изборното право на граѓаните. Цивил, Центарот за слобода, е невладена организација која веќе 17 години се бори за човековите права и слободи, владењето на правото, еднаквоста на граѓаните и контрола на оружјето. Најмалку што може и треба да направи секој граѓанин, секоја граѓанка на Македонија е да излезе на избори, јасно да ја искаже својата волја за да не дозволи да биде изманипулиран и да избере такви политички представници кои утре ќе поднесуваат отчет за тоа што го работат и кои ќе бидат одговорни пред оние кои ги избрале. Уредникот на Цивил додава дека во овој период до изборите на 24 април ќе се потрудат да разговараат со граѓаните на Република Македонија околу јакнењето на свеста. Член и поддржувач на Цивил може да стане секој полнолетен граѓанин на Македонија кој ги споделува вредностите со оваа организација.